Метео, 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 Велес, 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 Велес. 25 декември, недела, последна недела од оваа година, гледаме на куси ракавчиња. Па времето така е надвор, дури и човек може да се изложи на куси ракавчиња, куси панталончиња. Нова година дојде да ја прошета покрај река, езеро и море. Значи, таму може да ја пречекаме и Нова година. Меѓутоа, загушливо до нема и каде. Градовите се натпреваруваат на светски рамки кој ќе го освои првото место. Најверојатно Скопје се брза, се брза и најверојатно ќе го освои првото место. Де второ, де трето место, ќе го освои првото место за најзагаден, за жал, град во светов, од главните поголеми градови во светот. Загадено е на многу места, за пет, шест, седум, осум пати од оние препорачаните 50 микрограми на метар кубен. PM10 честички, опасни се оние PM2 честичките. Еве, гледате какви се температурите, објавени од УХМР. Гледаме, читаме подолу какво ќе биде времето во текот на следните денови. Значи, во текот на денот ќе има сончеви периоди, таму кај што ќе има магла, температурите ќе бидат пониски, на повисоките места повисоки, навистина надпросечно за овој период за годината, близу 20-тиот степен. Навистина е надпросечно за овој период од годината. А чекаме Нова година, го чекаме Дедо Мраз. Еве Дедо Мраз, овдека си се сонча, си се бања. Ете, тоа е тоа. Што да правиме? Метео, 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 Велес, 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 Велес.